Во емисијата Промо гостуваше Гоце Петрески, кој меѓу другото ни раскажа како поминува еден вообичаен ден за него во Австралија, каде што живее и работи долги години. Само ти, душо, само ти. Гоце Петрески веќе долги години живее и работи во далечната Австралија. Тој во емисијата Промо ни раскажа како му поминува еден вообичаен ден таму и без кои задоволства не може да го замисли истиот. Во Австралија денот ми е, знаете, работам таму и преку неделата, значи работно, со доста патување и најдувам време и со музиката да се одржувам на некој начин со свирење, со пеење и, да кажем, неколку сати морам да одделам и за фамилијата, за дечињата. Куќата ми е направена на некој начин, имаме центрот на живеење ни е во среде куќа, така ни е едно мало како збиралиште и пробуваме на секој начин да си го потрошиме времето заедно. Одделувам еден ден во неделата секогаш да немаме интернет. Знаете сега младите како се, поинтересно им е тоа, Facebook, сите со телефоните во рака. Да. И така да еден ден имаме така да немаме Wi-Fi, да немаме интернет, да си се собериме сите. Гоце вели дека во Австралија е навистина убав животот, само што е премногу динамично и цело време се работи, па доста се зафатени. Додавајќи дека доколку сакаат да си поминат време со најблиските, сето тоа мора пред време да се испланира. Само ти, душо, само ти ме разбира.